Е, почитувани, се наоѓаме некаде на 2012 метри, според апликацијата која што мене ми ја дава, на патот кон врвот Тупкал, односно нашата следна дестинација е Планинарскиот дом на 3200. Тргнавме од селото Имлил некаде околу 8 часот и 10 изутрен по локално време, а по балканско време во 10:10. Некаде по 1 час одење се наоѓа првиот пункт каде што можете да се освежите или возачите Формула 1 го велат пит стоп. Еве го подолу на стотици метри, ние сме на овој пит стоп. Еве, гледате. Значи, имате, ви нудат локалното население, берберите, ви нудат свеж оцеден сок од портокал, некаде за околу 10 дирхами. Значи, рековме дека 10 дирхами некаде околу 60 денари или 1 евро. Овакви пунктови некаде до домот ги имате околу четири, така што доколку не сакате сега, можете на следниот, на третиот и на четвртиот. Еве, кој што гледате, ова е дел од балканската експедиција на Балкан и на Мак Петрол. И на Балкан Монтенегро. Да, еве, само краток блиц, бидејќи многу сме и немам време да ги представам сите. Некој ако сака да се представи, може сам. Балкан Монтенегро. И Монтенегро, да. Ти си поменувал. Ма, поменувал сам, да, ту е балканска група. Са Балкана, ето така. Ту спада Црна Гора, Македонија, Србија, Хрватска и Војводина. И Босна и Војводина. Ево. Така. Јас се надевам, да, да, еве. Значи, селам алейкум. Ете, да, селам. Значи, еве, дел од работите ни се транспортираат со помош на мазги или мулиња. Нашите работи се некаде малку понапред, ама отприлика вака изгледаат, така што ако платите 1 евро, дел од вишокот на работи кои што не ви се потребни за ово искачување до планинарскиот дом, ќе може да ви ги трансферираат до домот. А ние одиме со најнеопходната опрема што ни е потребна нас. Времето е супер сега за сега, има најава за промена во попладневните часови, зашто благовремено и навремено ќе бидете информирани, температурата е супер. Кратки ракави, тоа кажува дека е некаде околу 18 до 20 степени. И генерално тоа е од овој пункт. Неверојатно сум краток, само 2 минути 30 и 40 секунди, што не приличи на мене. Јас сум познат по долгите клипови од преку 10, 11 и 12 минути. Чао, Миланка. Еве го нашиот главен водич напред. Сите ние сме под извршна команда овие два дена на Миланка и претходните два и следните четири. Тоа е отприлика се. Значи, ако никогаш не сте биле на Мароко, сега е приликата, а ако не успеавте оваа, тогаш следната година. Полн погодок, кладете се еден во еден со Миланка. Тоа е тоа, сега за сега правиме пауза до следниот пункт. Ве поздравувам, поздрав до сите во еколошка групација Green Power, Планинарски дом Папраиште, сите кои што ќе го гледаат овој клип. Тупкал, односно Голем Атлас би требало да е некаде наваму, ама сега го изгубивме од видно поле во овој правец е. И тоа е тоа. Ова е Рино од скопскиот дел на македонската експедиција. Еве како се мекне, се ужива, дел од групата тргнува, значи клипот завршува, се гледаме и слушаме во следното видео.